Павел Шатев и најголемиот број солунски атентатори беа ученици на солунската машка гимназија „Свети Кирил и Методи“. Идејни водачи се велешаните Јордан Попјорданов Орце и Костадин Кирков, а во практичното остварување на динамитните акции учествуваат и нивните сограѓани Тодор Богданов, Илија Трчков, Владимир Пингов, Димитар Мечев, Ѓорги Богданов, Милан Арсов, Тодор Органџиев, како и јунакот на сториева, кратовчанецот Павел Шатев. Имам многу спомени с него. Докато с некои други помалчаливи, но с него имам и то многу хубави спомени. И даже един път ми хрумна, той ми много говореше за Орце. Той се прекланяше пред него. Беше такава личност, вика. Беше неустрашим, беше много твърд, много твърд, вика. Той за делото готов, казва, в момента да се пожертва. И аз му казвам един път: „Ама, другару Шатев“, дали беше господин или другар, това не мога да, обръщението. Но викам: „Щом толкова е той важен, Орце, еми, хайде да му направиме неговия образ, да остане за поколените.“ „Е, вика, нема как, он не е оставил снимка.“ Бев малечка, кога многу пати моето место беше во скуто на мојот татко. Исто един од членовите на гимиџиите. Кога се е копал тунело за Отоман банка, заедно со Павел Шатев се изнесували земјата во кисии. Да не се разбере, у книжни кисии се носили прста да ја фрлат во морето, да нема следини. Кога се потпалва во морето френскиот брод Гвадалкивир, тие исто участвуват заедно. Та јас од 5-6 годишна веќе бев запознаена со хероите на Македонија, со Павел Шатев, за Орце. Татко ми не ми пееше песнички за глувчета, за мачки, ми пееше: „Орце сам не беше, имше и другари, пргави и смели, чим борбата отпочне.“ Последниот гимиџија е роден на 15 јули 1882 година, како син на трговец. По завршувањето на основното училиште во родното Кратово, прогимназија учи во Скопје, а образованието го продолжува во престижната машка гимназија „Свети Кирил и Методи“ во Солун. Павел Шатев и велешките гимиџии во Солунската гимназија, покрај тоа што се здобивале со солидно образование, во тој пристанишен град доаѓаат во допир со македонското национално револуционерно и ослободително движење. Таму била сконцентрирана македонската интелигенција, која национално се разбудува и револуционерно созрева. Од низините редови произлегуваат идните дејци, идеолози и водачи на ВМРО и на национално-ослободителното движење. Солунските атентати од 1903 година го навестуваат првиот македонски Илинден и биле насочени не само против Отоманската империја, туку и против европските економски и финансиски интереси, со цел да го свртат вниманието на европската јавност кон состојбите на поробениот македонски народ. Најдобро сведоштво за тоа е едно писмо од Петар Манџуков, од село Мирковци, Скопско, кој студирал во Женева, што му го упатил на Коста Кирков во Велес. Во него, меѓу другото, се вели: Нашиот несреќен македонски народ е изложен на безброј несреќи и понижувања. Тоа не е ни чудо кога се знае степенот на култура на Турците. Но далеку позагрижувачко е поведението на Европа, кое за сметка на своите сомнителни интереси го заборава својот долг кон еден мал народ во срцето на светот. Ми се чини дека наша должност во моментов е нашата борба да биде свртена кон таа Европа која решава за судбината на нашиот народ, а потоа борбата со Турците ќе биде дури беспредметна. Чинам дека треба да сториме се за да ја здоболи Европа, удирајќи ја по џепот, за да се свести дека и другите поробени народи имаат право на живот и слобода. Од мноштвото фелтони, книги и филмови за солунските атентатори, македонската и пошироката јавност знае дека на 28, 29 и 30 април во востаничката 1903 година, во динамитните акции на гимиџиите е крената во воздух Отоманската банка, разрувната е железничката пруга Солун – Деде Агач, онеспособени се водоводниот и гасоводниот систем, поради што Солун неколку деноноќија е во мрак и без вода. Серијата на акциите ја започнува Павел Шатев со поставувањето динамит и опожарувањето на францускиот брод Гвадалкивир. Тоа се случило во вторник на 28 април 1903 година. Во своите спомени Шатев вака го опишува настанот. Почувствував пеколен тресок. И додека се соседов, од машинското одделение избувна густ дим. Еден дел од динамитот го продупчи работ на бродот, откорнувајќи едно парче железо големо колку еден прозорец, а другиот дел од динамитот го запали машинското одделение. Бродот почна силно и продолжително да свири со својата сирена. Тоа беше знак со кој бродот известуваше дека е во опасност и бараше помош. Персоналот од втората класа почна да трча, а ние, патниците, стоевме како скаменети. Ни рекоа да се качиме на палубата. Но пламенот ги беше зафатил скалите кои беа најблиску до машинското одделение, каде што го бев поставил динамитот. За тоа време забележав еден морнар како го носи мојот куфер. Дознав дека по наредба на капетанот, морнарите требало да ги спасуваат само патниците, нивниот багаж и поштата. Се друго, стоката, добитокот и слично, мора да останат на бродот. Откако излеговме на палубата, од двете страни на бродот спуштија два чамци за спасување во кои влегоа дел од патниците. Меѓу нив и јас. По извршената акција, Павел Шатев со воз заминува од Солун за Скопје, но бил уапсен, окован и затворен. На судењето со кое раководел генералот Едип Паша, обвинетиот тврдел дека се вика Георги Манасов и дека е од Ќустендил. Но судот го соочил со Иван Гарванов, кој повеќе години му бил професор, и тој потврдил дека атентаторот е Павел Шатев од Кратово. Судот му изречува смртна казна. Од јуни 1903 до април 1906 година, Шатев и другите осудени на смрт секојдневно ја очекуваат егзекуцијата во келиите на Бејаз Куле и Еди Куле. Во април 1906 година, султанот донел указ со кој осудените на смрт и на доживотна робија се испраќаат во заточение во африканската пустина Сахара, во градот Мурзук. По 25-дневно пловење со бродот Константинопол, Шатев заедно со уште тројца преживеани гемиџии и стотина други осуденици, македонци, пристигнуваат во затворот во Триполи, од каде по еден месец се принудени, пеш, гладни и жедни, малтретирани од стражарите, на 30-дневно пустинско патешествие, за на 24 јули да пристигнат во занданата на градчето Мурзук во областа Фезан. По Хуриетот 1908 година, многу заточеници што останале живи се опфатени со амнестија. Меѓу нив е и гемиџијата Павел Шатев. Како што раскажува самиот, на 18 август 1908 година, ослободените македонски заточеници тргнале од Мурзук за на 16 септември да стасаат во Триполи, од каде со брод преку Смирна на 3 октомври се враќаат во Солун. Кратко Кратко престојува во Кратово, а потоа заминува за Брисел. Таму се запишува на Белгискиот државен универзитет Либар, го завршува и се здобива со звањето доктор на правни науки. Со Балканските војни, Македонија е распарчена. Шатев од 1915 година е во Софија. Тука го затекнува Првата светска војна. Бил мобилизиран во бугарската армија и како учен човек е распореден во штабот во Ниш, каде придонел да бидат поштедени од воени репресалии многу српски војници и цивили, за што покасно српскиот народ му изразува достојна почит и благодарност. Со својата животна сопатничка, Вера Мрмева, ќерка на угледен и богат прилепчанец, трговец, која учела во Софија, се венчава 1919 година. Од бракот со неа, Шатев станува татко на две ќерки, Милка, која станала инженер, и Нада, која завршила медицина. Но стариот гемиџија и покрај тоа што бескрајно го сака семејството, ја напушта адвокатурата што ја практикувал и активно се вклучува во македонското револуционерно и национално ослободително движење. Во 1928 година Шатев со семејството живее во Берлин, каде и му се раѓа ќерката Нада. Шатев одржува интензивни врски со голем број македонски дејци и од левицата и од десницата на ВМРО, со единствена цел за создавање на слободна и обединета Македонија. Заради тоа, членува во Илинденската организација и во Македонската емигрантска федеративна организација. Дури бил и претседател на нејзиниот конгрес. Шатев никогаш не бил комунист, ниту ја прифаќал комунистичката идеологија, но прифаќал соработка со комунистичкото движење во Бугарија, во Југославија и во Коминтерната, односно со Советскиот сојуз. Се надевал дека така ќе ѝ помогне на својата Македонија и дека во борбата за нејзино ослободување и обединување ќе биде добро да ја има поткрепата од една голема држава каква била Советска Русија. Со посредство на Русите се направени договори за приближување на ставовите на федералистите и санданистите со ВМРО. Во името на каузата, Шатев прави сѐ да дојде до средби на Тодор Александров од десницата и на Димитар Влахов од левицата, од кои една се одржува во горноџумајското село Покровник, на кое присуствувал и претставник на Советскиот сојуз. Таквото приближување подоцна ќе резултира и со познатиот Мајски манифест, што на 6 мај 1924 година во Виена, со посредство на Коминтерната, односно на Советскиот сојуз, го потпишале Тодор Александров, Петар Чаулев и Александар Протогеров. По објавувањето на Мајскиот манифест, жестоко реагира бугарскиот државен и воен врв. Извршени се масовни убиства на македонските дејци во Софија, како и во многу други места, а само во Пиринскиот дел од Македонија, михеловистите убиле над 2500 луѓе, главно припадници на ВМРО и на нејзините чети. За да престане братското крвопролевање, нужно било обединување на македонското револуционерно и национално ослободително движење. Така доаѓа до основање на ВМРО Обединета. Од Берлин, Шатев со семејството заминува за Цариград, каде останува две години, а во 1931 година се сели во Софија. Тука Шатев отвара адвокатска канцеларија, но активно се занимава и со публицистика. Го напишал и објавил трудот „Македонија под ропство“, во кој автентично ги опишал акциите на гемиџиите во Солун. Тој е автор на повеќе текстови објавени во „Македонско дело“, а ги напишал и студиите „Националните малцинства и причините за самоопределувањето на народите“, „Балканска трагедија“, „Нацијата, националното прашање и империјализмот“ и „Колонијалното прашање“. Во една брошура под наслов „Балканскиот проблем и Македонија“, Шатев ја осудува великобугарската идеологија, цитирајќи некои прогресивни бугарски дејци кои велат: Сите национални несреќи и катастрофи што го снајдоа бугарскиот народ, лежат во великобугарскиот шовинизам и великобугарската идеологија, во стремежот за хегемонија на Балканот и господство над соседните народи. Понатаму Шатев вели дека поради својата географска и стратегиска положба, Македонија го добива епитетот „Балканско јаболко на раздорот“, а нејзиниот народ е принуден да води тешка борба за да создаде своја држава. Тој дури и ги означува нејзините природни граници. на исток од утоката на реката Места, по нејзиниот тек над селото Бик, покрај Родопите, Рила и Осогово. На север планинските масиви на Скопска Црна Гора, Шарпланина, сѐ до Качаничката клисура. На запад планините Кораб и Бигла, реката Црн Дрим и Охридското езеро. И на југ, од Костурското езеро, границата оди по текот на реката Бистрица, планините Пинт и Олимп, Солунскиот залив, продолжува по Егејскиот брег, го сече Халкидики и стигнува до вливот на реката Места. Виорот на Втората светска војна Шатев го затекнува во Софија. Во борбата на македонскиот народ против фашизмот, заедно со другите балкански народи, тој ја гледа шансата за создавање на нова македонска држава, што и се случува на историскиот Втори Илинден на 2 август 1944 година. Уште пред започнувањето на оружената борба, Шатев во Софија често се среќава со истакнати македонски културни и општествени дејци, поттикнувајќи ги со перо и пушка да земат учество во престојното востание на македонскиот народ. Ангел Жаров, односно Михаил Сматракалев, еден од членовите на македонскиот литературен кружок, пишувајќи за тие времиња и настани, забележил дека Шатев бил следен од бугарската фашистичка полиција. Бугарските фашисти го осъдија на доживотен затвор и го пуштија во Кюстендилскиот затвор. Прво беше осъден на смрт, после остана до живот. 9 септември го завари во Кюстендилскиот затвор. Го пуштија. Првото место кое беше да дојде да се види со другарите од Македонскиот дом. А во тој дом веќе стоеха неговите последователи, членове на ВМРО Обединена, кои создадеа првиот македонски кружок. Тоа беше кружок со Вапцаров, со Антон Попов, со Петар Богданов, со Атанас Романов. За негово помилување се залага сопругата Вера, барајќи при посетата во затворот да напише молба до царот. Но гордиот македонски син тоа го одбива. Сепак, А тој, на пример, сподели с мене, казва: „Ти знаеш ли, казва, като излезе тази книжка, дето тој ми ја подари, значи, „Заточениците од Фезан“, малка книжка, спомени тогава. После направил тој у затвора, когато са му искали смртна присъда, големата книга, дето я имам в Македония под робство. Това е голема книга. А тогава малка беше. И на мене ми я надписа с автограф и снимка ми подари и ми казва: „Знаеш ли, вика, Негово Величество Борис Трети ме извика при него, казва, и искаше аз да му разкажа, да му разкажа за това. И аз му разказах“, вика. И какво става по-късно? Гледай съдба. Какво нещо е съдба. Преди, значи, когато Павел Шатев го залавят във Варна, когато става войната, значи, между тия демократичните държави и фашистска Германия, значи, Павел Шатев е бил в услуга на демократическата, бил е против фашистска Германия, на страната против фашизма, на страната на демократичните държави и го залавят във Варна. И му искат смъртна присъда. И какво става? Симеон Радев отива лично при цар Борис. Той е написал даже за строителите на Нова България. И каза: „Ваше Величество, знам, че по тия закони сега е виновен, много е виновен. Служил е един вид, го считат като шпионин в полза на вражеска страна.“ България тогава е била на страната на фашистска Германия. Бил е принуден цар Борис, нали? Така, и давам път да влезе тука. Знам, че е виновен. Ама, Ваше Величество, помилвайте го! Историческа личност, Ваше Величество! Ами, султана, две смъртни присъди, атентатор, взривяват Отоман. И въпреки това, от две смъртни присъди, ето го, жив е. Та вие ли сега ще допуснете, вика, да бъде обесен, да бъде разстрелян? Помилвайте го. Историческа личност, вика. И наистина каза, ето на, доживехме да се видиме с него. Шатев бил надгледуван затоа што полицијата знаела дека тој е алката што ги спојува постарите и помладите македонски дејци и борци за слобода и независна држава. Така Жаров ќе забележи дека на една средба на Шатев со споменатите млади македонски дејци било забележано и присуството на сестра му на Гоце Делчев, Руша, на Туше Даливанов, близок другар на Гоце, на Александра Хаџидимова, сопругата на Димо Хаџидимов, а на иста маса со Шатев седел и другиот преживеан гимиџија Михил Ѓерџиков. По низа малтретирања, Шатев конечно во 1943 година од затворот во Хасково е префрлен прво во Пазарџик, а потоа во Ќустендил. По превратот во Бугарија на 9 септември е пуштен од затвор и се враќа во Софија. Дојде, викам, дојде 9 септември и казвам, јас се записах за студент, врнаха ми правата, нали, и сам студент, и седим на булевард Руски, сам застанал, заштото минава една манифестација, не многу голема, хилјади хора, не, голема, не голема група, и аз ги гледам, знамена, македонски знамена, бело, тако, черно и червено, и плакати: „Елате с нас, отиваме в Македония, има нужда от интелигенция.“ И един човек се откъсва от тълпата, идва, прегръща ме, целува ме и вика: „Айде бе, Круме, отиваме за Македония, отиваме“, вика, „ела, професор ке те направиме, бе.“ Од новата власт и лично од претседателот на бугарската влада, Кимон Георгиев, и од партискиот водач Георги Димитров, му е предложена дипломатска служба, амбасадор на Бугарија во Турција. Шатев се заблагодарил и ја одбил понудата, сметајќи дека сега е моментот да ѝ помогне на својата напатена татковина Македонија, во која се водат завршните борби за нејзиното ослободување. Шатев во Софија има средба со Лазар Колишевски, а го искористил и својот авторитет кај советската амбасада, за да го поврзе генералот Апостолски со подполковникот Кузнецов, односно да побара помош за македонската војска и македонската кауза од моќниот Советски сојуз. Тогаш веќе 60-годишниот Шатев, со младешки жар, се подготвува да замине во Македонија. Тоа се остварува во октомври 1944 година. Најпрво престојува во Горна Џумаја, денешен Благоевград, и во некои села покрај Струма, а потоа преку границата доаѓа во Царево Село, денешно Делчево. Во истото време се формираше 12-та македонска народно-ослободителна бригада. Еве веќе за втори пат на живо ние се сретнахме двајцата во штабот на 12-та македонска народно-ослободителна бригада. Патот од Софија до Штип го поминахме во штабот на таа бригада. Во Штип нашата бригада требаше да појде кај Струмичкиот фронт, додека господата од Белград сакаа да одат на Стремскиот фронт. Тогава Ченто беше изберен веќе за претседател на АСНУ и тој се спротивопостави. Кажа додека Пиринскиот дел на нашата Македонија и Егејскиот дел имат потреба од војска, ние одиме прво на нашите македонски браќа, а после, ако треба, ние ќе го биеме фашистите, ќе ги биеме на кој да биде друг фронт, било Стремски или кој, но ние борбата срещу фашизмот ќе ја водиме. Тој е главниот говорник на неколку митинзи што партизаните на македонската војска ги организираат во горноџумајските и малешавско-пијанечките градчиња и села. Во Пехчево има средба со членови на штабот и на партиското раководство, меѓу другите и со Темпо, Вера Ацева, Павле Илиќ, Методи Митевски Брицо и други. Со поголема придружба од бригадата во Митрашинци заминува за Кочини и Штип, за потоа преку Криволак и Кавадарци да стаса во Прилеп, каде се наоѓал и главниот штаб на НОВ на Македонија. На 27 октомври 1944, во Горно Врановци, Велешко, на осмото заседание на Президиумот на АСНУМ, Павел Шатев е кооптиран за негов член. Во ослободениот главен град Скопје, на 29 декември 1944 година, е избран за член на Президиумот на АСНУМ и истовремено за претседател на Комисијата за утврдување на злосторствата на окупаторите и нивните соработници. А кога е стапено во врска со Павел Шатев. Ја тогај бев на ДИС. Ме испратија таму како член на АВЛЕ да ја претставувам нашата република, она веќе беше формирана, имавме прво заседание на АСНО. И тогај уште се говореше за тоа дека Павел Шатев заедно со некои други наши од емиграцијата треба да се вклучат во АСНО и да бидат делегати. Не знам дали веќе беше тоа сторено, не си спомнам, на првото заседание или после тоа, но он беше клучен во АСНО и го имаше тоа, го имаше таа позиција. Така да, на второто заседание на АСНО, кога од Белград дојдов во Скопје, тогај веќе Павел Шатев беше тука. 45-та година, на 1-ви јануари, јас се враќам во Скопје. Се сретнавме одново со Павел Шатев. По тоа време веќе е формирана владата, првата влада на слободна македонска држава, на чело со Ченто. Се сретнале со Ченто, Ченто станало збор оти ќе му треба секретар кој да му биде технически помошник, не како сегашните советнички. Така. Му предложил: „Оди во штабот, там има едно девојче, на мој пријател од гимиџијско време, борбено дете, најди го, бевме заедно во бригадата, земи го, тоа ќе ти работи.“ И така јас на 5-ти јануари веќе станав секретар на Ченто по повелата на Павел Шатев. Во јануари 1945 година, Шатев од Скопје патува за Софија, каде уште живее неговото семејство. Југославија таму веќе има свое претставништво. Шатев е во постојан контакт со првиот советник Киро Милјовски. Меѓу другото, интензивно работи за покренување на прашањето на статусот за Пиринска Македонија. На 15 април 1945 година е формирана првата македонска влада. По предлог на Ченто, Шатев е избран за член на владата и министер за правосудство. Еден месец подоцна е избран за потпретседател на Президиумот на АСНОМ, а на првите избори за Собранието на Демократска Федеративна Југославија за сојузен пратеник. Се соочивме со многу тешки моменти во изградувањето на таа Македонија која идеше од пепелта, од руините, да стане држава во која да има мир за сите и во лицето на неа совесни раководители како Павел Шатев, како Ченто. Тие беа едни другари на најсвесната политическа основа. Единиот правист, другиот беспартиен Ченто, но човек кој припаѓаше на народот. Они намираа заеднички јазик за најтрудните моменти. И кога ја штитеха Македонија, и кога велеа дека на Тито, дека секоја треба да си е, секоја од единиците во Федеративна Југославија треба да има право и на самоопределување, а дури ќе сите да им бидат башка, а не да се зима од Македонија тутун, афион, оризо и така натаму, и после да се чека да и се даде милостиња. Во својот говор на Уставотворното собрание на ФНРЈ 1946 година, Шатев, меѓу другото, вели: Јас сум активист во ослободителното и во национално-револуционерното македонско движење веќе 45 години, близу половина век. Видов многу хоризонти, и темни и светли. Сум пропатувал три континенти, цела Европа, дел од Азија и Африка и за сето тоа време насекаде сум се интересирал за националното прашање. Исто така теориски во пракса сум го проучувал во тек на повеќе од 30-тина години. Сум го изучувал ирското ослободително и национално движење, а исто така и египетското, воопшто арапското прашање. Го познавам и ерменското, албанското, курдското, бугарското, српското и хрватското со сите нивни специфичности според создадените местни услови, според времето, местото и околностите. Во сите тие национални движења имало и воопшто има многу цик-цак линии. Ту се оди напред, ту се оди назад, а понекогаш се стои и во едно место. Во историјата на тие движења станаа длабоки промени создадени од нови услови. Со тоа станаа нови прегрупирања на општествените сили и се јавија нови сили и фактори. Воопшто се изменија политичко-економските и социјалните сили, без при тоа да се изменат методите, походот во работата и во борбата. И затоа некои од тие движења стоеја и сѐ уште стојат на една замрзната точка. Токму така беше и со македонското, па и со хрватското и со другите национални движења во минатото. Националното прашање е дел од социјалното прашање. Додека има економско и социјално ропство, додека човек е експлоатиран од човека, секогаш и секаде ќе има национално ропство. Но ние, Македонците, кои со векови страдавме и бевме во политичко и социјално ропство, најдобро го знаеме тоа во практиката. Во 1947 година Шатев престојува во Софија и со видни општественици, членови на раководството на Бугарската комунистичка партија, го актуелизира прашањето за припојувањето на Пиринскиот дел кон Народна Република Македонија. Арно ама дојдените, неродени од времето на нашата борба, беа посилни. Не им се сакаше Македонија да расте како самостална. Едни се определија за каде Бугарија, други се определуваа прему Србија и така стојдеа конфликтите меѓу старите борци, што знаат што е борба, што знаат што е да бидеш жртва за родината. И испаднахме во немилост. И Ченто, и Павел Шатев, јас бев помлада, па не ме прости и мене. Во злокобната 1948 година е објавена резолуцијата на Информбирото. Тоа ги заострува односите со Советскиот сојуз, но и со Бугарија. Воспоставената културна автономија во Пиринска Македонија е укината, а со тоа е запрен и процесот за нејзино припојување кон Народна Република Македонија. Судбината му беше тешка, удбашите го малтретираа. Не можеше да најде заедничок јазик со таквие како Павел, како Темпо, со Кулишевски. Тие беа луѓе на Белград, докато Павел Шатев остана непримиримиот македонски борец. Дури не најде заеднички јазик и со Димитар Влахов, затоа што Димитар Влахов беше поитар и можеше да се вапцува по секое време кое него му го годи. Павел Шатев никога не прекрши својот прав пат во борбата да биде син на Македонија до крајот на својот живот. Кога дојдов во Скопје, ја го побарав да го видам тој, таа жива легенда наша, да се запознам. Скромен човек, што да ви кажам, бев силно изненаден. Ништо не давам пет пари за тоа, јас му викам, па вие сте биле ова, ова, па да, беше тоа, знаеш како ти е нашиот народ, се борел и така. Да, и јас сум еден од тие и така. Со еден, без да дава на тоа некое посебно значење, да се гордее. Кај Влахов беше нешто друго. Сакаше да се знае кој е он. И така натаму. Овој делуваше еден изморедно скромно. А така се држеше и во парламентот и на седниците на президиумот. Ако не чувствува потреба дека треба нешто да интервенира, седи, слуша, прави некои белешки. И после одеше доста по градовите во Македонија. Еднаш ме тераше да одам заедно Штип, бидејќи од таму сум роден, а он пак има некои сеќавања за градот, за тој дел на Македонија и така натаму. Ја тој не знам што беше, не успеав да му се придружам, но знам дека е бил во сите тие места, секаде во Тина, секаде е говорел за ова Македонија, тоа е прва наша држава, така натаму, ние мораме тоа да го чуваме, сега уште се војни времиња, ништо не е сигурно, не давајте некој да ви доведе во прашање нашата самостојност и така натаму. Не беше многу одушевен со тоа приклучување наше на Југословенската федерација. Го примаше тоа нешто што е решено. Се надеваше дека ќе имаме некаква позиција во таа држава, бидејќи се прокламираше дека таму сите републики ќе бидат еднакоправни и така натаму. Во јуни 1949-та, Шатев е уапсен. Неочекувано. Големо разочарување и изненадување кај него, неговото семејство и кај сите што го познаваа во Македонија, Бугарија и Југославија. Апсењето е извршено во Загреб, каде по заседанието на Сојузното собрание во Белград дошол во посета на семејството кое тука живеело. Стражарно е спроведен во Скопје. Формалното обвинение е дека е потенцијален непријател на ПНРЈ, бидејќи соработувал со Советскиот сојуз. Во истражниот затвор во Скопје бил цели 11 месеци. Потоа е депортиран во Битола, каде, иако формално слободен, секојдневно е под присмотра на УДБА. Таму останува се до смртта на 30 јануари 1951 година. Тој е еден од илјадниците македонски патриоти и страдалници, апсени и судени само врз основа на нечии неутврдени сомневања. Кон Шатев, последниот гемиџија, имале респект и должна почит турскиот султан и бугарскиот цар. Тие го амнестираа и помилуваа за докажани кривични дела за кои бил осуден. Но југословенскиот маршал и неговите македонски соработници ниту го респектираа, ниту го помилуваа. Напротив, кон него беа сурови и немилосрдни. Без суд го осудија за несторени и недокажани дела. После кога паднал во немилост, ја веќе не бев тука и немам некои непосредни свои сознанија, но го следев тоа што се случуваше. Он беше голем пријател, да се сетам како се викаше, иначе и мој другар, беше едно време и амбасадор во Белгија. После и он настрада по Политбиро, а со Павел Шатев беа голем пријател. И слична судбина, и овој работел за Руската обавештајна служба и по таа линија веројатно има некои меѓусебни контакти, информации и така натаму. Но и двојцата, за жал, завршија на еден начин кој не и служи на чест на Македонија. Од записот на Милка Шатева, неговата постара ќерка, даден на новинарот и публицист Панче Михајлов, дознаваме дека Шатев во Битола бил во куќен притвор и живеел мизерно. Морал секојдневно да се јавува во УДБА. Неговите ќерки и сопругата Вера, откако изгубиле надеж дека ќе издејствуваат кај македонските власти дозвола болниот и истоштен старец да го однесат на лекување во Загреб, Охрид или во Скопје, го посетуваат во Битола. Во спомнатиот запис на Милка Шатева е забележано и ова. Татко ми во Битола живееше во една приватна куќа, но таа куќа и припаѓаше на УДБА. Задолжен за татко ми бил некој Владо, човек на УДБА, кој повремено доаѓал во куќата, се грижел за него и му носел храна. Станот во кој живееше татко ми беше ужасен. Тоа беше една запуштена зграда, полна со влага, без вода и без осветление, без ни најмала удобност за нормално живеење. На масата најдовме свеќа, Кутриот наш татко, и без тоа имаше многу слаб вид, морал да пишува на светлина од свеќа. Но тој ништо за тоа не ни кажуваше. Беше толку достоинствен. Од слабата исхрана и силниот студ, Шатев се разболел. Сместен е во оделот за затвореници во Битолската болница. Е, прашавте за великанот Павел Шатев. Ја имав таа среќа и несреќа, кога велам среќа што се сретнав со него, а несреќа што се случи во болница да се сретниме и уште една несреќа што и татко ми неарен тогаш. И заедно лежеа во една соба во старата битолска болница, на долниот кат долу. Уште првиот пат кога го видов, почувствував една голема племенитост во тој човек. А инаку, како уметник, сепак, ајде и физички малце да го опишам, нискичок беше, меѓутоа, бавно се движеше, меѓутоа, чувствував дека во душата многу силно се движи, во душата. Некако го почувствував тоа. А син ти е, син ми е. Партизан веќе беше. А? Партизан беше? И стана, да. И тогаш се потврди она сефте уште кога видов дека растолно, физички понисок, меѓутоа снажен со духот и ми се фрли, ме гушна и почна да ме бакнува. Ах, синче, ах, синче, и почна да плачи. Аха, а приметив преку раменците него и татко ми дека почна да плачи. И чаршафот татко ми почна да си бриши очите. Но лекарите не можеле веќе ништо да сторат за премаленото тело и истоштеното срце на последниот гимиџија. Така тивко и нечујно завршува бурниот живот на Павел Шатев. Живот исполнет со големи дела, достојни за почит. Така е прекинато и неговото дело, со кое се гордееле и ќе се гордеат генерации и генерации македонци, бидејќи тој беше и остана смела личност, човек со цврст карактер, родолюб што од својата младост до зрелите години и до последниот здив ќе работи се за доброто на својот народ и својата татковина Македонија, кој неизмерно ги сакаше и за кои се жртвуваше. Мир да му биде на гробо, а нему да деа и во неговото родно место да има гроб. Се плашеа и од мртвиот гимиџија. И еве го погребан во Битола. Закопан е на светонеделските гробишта во Битола, во присуство на жена му Вера, сестра му и три блиски роднини. Така не по своја вина, неславно го заврши животот славниот револуционер, првиот македонски доктор на правни науки, публицистот, министерот и народниот пратеник, големиот патриот, последниот гимиџија, човекот Павел Шатев.